Во нашиот план за живот во Македонија предвидуваме државата да обезбедува 10.000 евра неповратни средства за почеток на сопствен бизнис од страна на младите во нашата држава. Тоа значи дека со тие 10.000 евра тие ќе можат да размислуваат да помогнат и на македонската економија, меѓутоа и да си помогнат и себе си. И не само тоа. Државата ќе формира стартап центри во кои што истиве овие фирми, фирми формирани од младите во Македонија, ќе им обезбедуваат бесплатно сместување, бесплатни комуналии, бесплатно сметководство и сите дополнителни помошни услуги кои се битни за стартување на мал бизнис. Дополнително, ќе постои можност да се формираат фирми со само 1 евро почетен капитал. Да не им правиме на младите дополнителен проблем, на оние млади кои немаат капитал, а имаат идеја, да не им правиме дополнителен проблем со кој што ќе ги обесхрабриме да започнат нешто свое. Во нашиот план за живот во Македонија вклучуваме и некои европски искуства. Затоа планираме да ја воведеме Европската младинска гаранција, која што ќе значи дека секој млад човек ќе добие шанса или да продолжи со своето образование, или да добие дополнителна обука и тренинг, или да добие шанса за прво вработување. На тој начин, голем дел од европските земји ја намалија бројката на млади невработени. Дополнително сакаме да помогнеме и на студентите во Македонија. Затоа во нашиот план за живот во Македонија воведуваме студентска легитимација со кој тие ќе можат да добијат попусти во студентските центри, во меѓуградскиот превоз, кој што им е сериозен проблем и сериозен трошок, и сите други услуги што ќе ги направат за нивното студирање да биде поуспешно и полесно.